Дека во природните катастрофи како што се поплавите може да има и нешто позитивно. Зборува предобивката што од вчера ја остварија жителите на Облешево и околните населени места. Имено поплавите во оваа општина го доведува министерот Тодоров во Облешево и откако му беше кажано дека овдешната амбуланта не функционира, тој нареди подитно да се отворат вратите на оваа здравствена установа и секојдневно да доаѓа лекар и медицинска сестра за населението да ги добива здравствените услуги. Кажано сторено, градоначалникот Личков потврди дека амбулантата работи и дека на располагање на пациентите им се еден лекар и медицинска сестра. Со координација со министерот Никола Тодоров, значи веќе договоривме постојано да имаме доктори на теренот, како и денеска што се присутни на сите населени места, а во Облешево ќе има точно дека ќе имаме доктори таму 4 пати во неделата. Со ово што ќе ги искратиме на маќите на мештаните да не отпатуваат до другите населени места. Денеска наша екипа ја посети амбулантата и разговараше со дел од пациентите кои беа дојдени на лекар. Многу е лошо. Ептен, тоа се народо возбуден, нема дека, нема доктори, нема дека да идат, дали кој чишино, овам чишино. Треба да се има тука на местото. Тука одговара, нели? Сега, ние, за нас, ај кој така, ама стари човеци има, треба тука да се има доктор. Слушам мобето колку ќе е истина до петок, до сабота ќе било, па ќе не мало. Ако е 4 сата, не е како први прото еднократно, ако е толку, важно да има само, секој ден да има. Чак што више треба да има не ле, интернист тука, кочени во Облешево е големо село, има баги тука, села, околни села, како општина, не ле, треба да има. Убаво, доктор да се има, добро е. Без доктор не бива. Што и да е, треба доктор да има. Чишина. Потребно е чишинување и далеко на нас. Не можеме за чишинување, превози нема. Апелирам да има доктор. Секој ден, исто како што се и беше порано, да има доктор. Иако министерот наради трајно работење на амбулантата во Облешево, се коментира дека лекарот и медицинската сестра или медицински брат ќе доаѓаат само уште неколку дена, додека да се санираат состојбите од поплавата.